Денес сме овде, го организирахме овој настан како факултет за образовни науки по повод Свети Климент, основоположникот на македонската и сесловенската писменост. Ние сме, имаме привилегија да бидеме едни од редките подржувачи на неговото, на неговото живот и дело. Иако постои една огромна дистанца, значи тој живеел и творел некаде таму во 11. век, меѓутоа помеѓу неговото и нашето време се случувале многу работи на овие простори, меѓутоа уште е инспирација за нас педагозите, за учителите, за историчарите, за теолозите. И затоа ние еве денес се одлучивме наши професори од области, различни области кои што ги имаме на факултетот за образовни науки, го проучуваат неговото дело и се подржувачи на тие општи човекови вредности кои што нели владеат и до ден денеска, и секој од свој агол, од своје истражување да покажат како го доживуваат Свети Климент, и секако имаме должност да го продолжиме неговото дело и понатаму со нашата жива материја, тоа со студентите. Целта на Свети Кирил и Методи и секако на нивниот ученик Климент било писменување на народот. Да. Дали сега имаме писмена нација или треба многу да се работи на оваа тема? Не може со една реченица да се воопшти дали имаме писмена нација, меѓутоа да, имаме неколку универзитети, безброј факултети, имаме многу студенти на тие факултети, ако е низ едно сито, сето тоа се просе, секако дека имаме писмена нација. Ние како еве професори, учители, наставници работиме секојдневно. Меѓутоа морам да кажам дека е многу тешко да се фати чекор со времето, меѓутоа се трудиме од првата средина на детето, значи родителите, па учениците во основните училишта, ние на факултетите, секако дека нели имаме писмена нација и треба да имаме. Колку треба да се работи за да се подобри учителството во нашата држава? Треба да се работи. Треба да се склопи Синџирот, значи јас сега пред малку ви кажав дека тоа се алки во Синџирот, почнувајќи од таа прва средина семејството. Родителот е педагог, без разлика што има завршено, дали е медицина доктор, дали е инженер или е работник. Потоа нели се менува таа средина со детските установи, па во училиштето, кои ќе се склопат сите тие синџири, тогаш сите тие алки во синџирот, тогаш секако ќе имаме нели успех во она што го работиме. Сосема на кратко да ни кажете што представува Климент за нас. Реков дека основоположник на македонската и се словенската нели писменост и култура, многу вредности кои што нема да ги велиме вредности, да бидат вредни, ќе бидат вредности во наводници, ако нели не ги еве и до ден денеска проучуваме и чествуваме.